Како што најавив минатиот пат, сега ќе проучиме еден интересен настан од Новиот Завет, и тој е еден случај на исцеление, и како што најавив, последниот случај на исцеление, кој што е многу згоден во комбинација со Светата вечера, па и со последниот одсек од денешната библиска полука, ќе го оставиме за сабота наутро, следната сабота. Но сега ќе отвориме во Евангелието според Матеј, 17 глава. И тука ќе забележиме еден настан кој што мене од секојаш ми беше интересен. Во копнежот на вековите најдов малку повеќе објаснување за него. Значи, Матеј 17 глава, ова глава е најпозната по тоа што зборува за Христовото преображение, кој што го споменавме. И кажавме исто така, со кои ученици Христос бил на гората на преображението. Се сеќавате? Кои биле тројцата најблиски Христови ученици? Да, значи браќата Заведееви, Јаков и Јован, и кој друг, како што реков, првиот папа. И оне кој што меѓу учениците беше најбрз да каже нешто. Многу интересно. Петар секаде во списокот на учениците се споменува прв. Зошто? Зашто бил првиот папа? Зато што му укажувале најголема чест останатите ученици? Петар бил интересен карактер. Иако не сакам сега да зборувам за него, и тоа не беше темата. Но ете, доволно е опишан со тоа што бил брз. Пример, кога Петар кажува, Христос прашува, за кого ме сметаат луѓето? Кој прв одговара? Петар. Зошто? И сите ученици го мислеле истото. Но Петар бил брз. Тој прв да каже. Значи бил таков тип. Значи да беше тука Петар, што да прашам ја од катедра, тој прв. Може би вие другите немаше да дојдете наред. Има такви типови на луѓе, се разбира. Имаме такви типови меѓу нас. Тоа само по себе не е нешто лошо. Но, за жал, Петар знаел во таа своја брзина и во тие своји многу зборови знаел и да сгреши, како што Соломон не предупредил. Значи, ако Христос со тројцата бил горе, се вели дека тоа била гората Тавор, колко е тоа точно, не знам, не навлегувам. Но, сепак тоа била една пониска планина, но не многу ниска, затоа што тука копнежот на вековите ни помага да разбереме нешто во врска со неа. Го најавте ли значи, текстот Матеј 17 глава, дали отворивме таму, на самиот почеток на главата, прво сакам да прочитам нешто. Значи, пред преображението, истиот овој настан се споменува и во Лука 9 глава, меѓутоа Лука го дава овој извештај малку поскратено, и затоа бирам да го читаме текстот од Матеевото Евангелие. 17 глава започнува вака. А по 6 дни, значи од предходниот настан, кога во Кесарија Филипова Петар ја кажал таа храбра исповед за Божиот син, Христос веќе ги најавил неговите маки и страдања, што првпат тогаш го направил. Значи, пред учениците воопшто не ни знаеле за такво нешто, дека нивниот Господ треба да пострада.
И откако Христос го најавил неговото страдање, тие и тогаш не сакаат да веруваат дека такво нешто воопшто ќе се случи, и повторно брзиот Петар му вели: с краја да е, Господи, преведено на скопски, такво нешто тебе нема да те снајде. И тогаш се случува тоа што се случува, да добие, кога предходно добил ласкав комплимент, но сега добива и страшен укор: бегај од мене, Сатано. Интересно. 6 дни, значи, после ова, Матеј ни вели, ги зеде Исус со себе Петар, Јаков и брат му Јован и ги изведе на висока гора сами. Матеј вели дека била висока. Се вториот стих вели: и се преобрази пред нив. Види колку Библијата е концизна. Копошто вековите ни кажува по-детално што се случило. Прво, Христос се молел целата таа ноќ на подножието на гората. Воопшто не спиел. Дали знаете зашто се молел? Конкретно. Конкретно се молел да се случи ова преобразување. Значи, замисле, според копошто на вековите, за да се случи Христовото преображение, Христос цела ноќ се молел, бара дозвола од Отецот за такво нешто. А што да речеме, сега некој класичен верник, протестант, например, ќе го чита ова Матеј 2 стих и се преобрази пред нив, ќе си помисли: Христос кога сакал можел да прави какви сакал чуда, како да ги вади од ракав, од джеп, кога сака, ако сака ќе се преобрази. Не е така. Не е така. Повеќето христијани имаат погрешно сваќање за Христовата природа. Може би и ние така да погрешиме, затоа што не водиме многу сметка за оно што Христос го рекол. Го споменавме и тоа минатиот пат пред Синедрионот. Синот ништо не прави сам од себе. Без Отецот, без Негова заповед или без Негова дозвола, Синот не прави ништо сам од себе. Многу интересен принцип. Што вели апостол Павле? Кој е глава на жената? Мажот. Кој е глава на мажот? Христос, конкретно. Кој е глава на Христа? Бог, Отецот. Оваа хиерархија, Генерална конференција денес се спрема ова лето, наредниот месец, да ја уништи. Она веќе ја уништила, мислам, на пракса во минативе години, но да не даде Господ, ќе се молиме и понатаму, но јас да ви кажем право, воопшто не очекувам дека работите ќе одат на подобро, може да одат само на полоша. За жал тоа е така и за жал повеќето луѓе не разбираат за каков принцип се работи, кој што се наоѓа во Светото Писмо. Но да се вратиме сега на таа хиерархија. Синот не прави ништо без Отецот. Цела ноќ, вели Елена Вајд, Христос се молел, додека учениците спиеле, за да добие од Отецот дозвола наредниот ден да се случи ова преобразување на оваа гора. Дури кога ја добил таа дозвола, тој благослов од Отецот, тој ги зеде со себе овие тројца само и отиде на врвот. Сега го предскокнеме целиот тој настан, што се случило, значи, таму. Но ќе забележиме дека ако овие тројца ученици биле заедно со Христа на врвот, колку ученици останале долу? Проста математика, математика за прво деление, под прво полугодие. Така. Не знам дали во прво полугодие
собирање од земање до 10 се учи или повеќе. 9 ученици останаа долу, точно. Сега, остатокот од оваа глава, одnosno вториот дел од главата, ни зборува што се случило додека овие тројца биле горе со нивниот Господ, што се случувало со 9 ученици што биле долу. Што се случувало? Тука ќе почнеме да читаме од 14 стих па надолу. Значи, Матеј 17 глава, од 14 стих па надолу. Кога дојдоа кај народот, значи се симнаа, пристапи кон него еден човек, кој падна на колена и рече: Господи, смилувај се на мојот син, зашто при нова месечина го напаѓа зол дух и се мачи многу. Често паѓа во оган, а често во вода. Много интересно. Така вика овој превод, да. И мене ми е чуден, порано не го знаев ово. Што значи дека месечар. Месечар знаеме што е. Знаеме стварно што е. Кој е тука најинформиран за тоа што конкретно прави месечарот? Добро, не сме биле, меѓутоа ти самиот да го прашаш нема да знае да кажеш што правил во текот на ноќта. Но мене ме интересира дали тоа што тој го прави било која ноќ или во одредени фази на месечината. Па сигурно би требало да е така. Ке го проверам јас тука изворниот текст, дали конкретно зборува за нова месечина или не. Борче може да веднаш да го направи со помош на технологија. Но тоа не е толку сега битно. Во секој случај се работи за тежок проблем, затоа што злиот дух го водел овој дечко низ оган, дали би сакале вакво нешто се случува со вашето дете, а често пати и паѓал и во вода. И пред сето тоа, тој и понатаму е жив, но самата таа тортура е нешто што постојано се повторува. Веројатно периодично, според месечината. Овие денови инаку влеговме во нова месечина, од средата четвртокот наваму. Понатаму продолжува таткото и вели тоа што е сега интересно, 16 стих, го одведов кај твоите ученици, но тие не можеа да го излекуваат. Кај тие 9 што останале долу. И сега ќе прочитаме прво што се случува. Иако ќе се навратиме на причината зошто само Матеј го забележува тоа, зошто Христовите ученици не можеа да го излекуваат. Тоа е оно што нас не интересира. Браво! Брат Раде ја погоди поентата на проповета. Но ќе продолжиме да читаме. А Исус одговори и рече, прво да видиме како реагира Исус. Ова личи на еден миг на нетрпение од негова страна. О, роде безверен, дори вели тука развратен. О, роде неверен и прелюбодеен. Тоа е оној класичен превод што мене ми е повеќе останат во сеќавање. До кога ќе бидам со вас? До кога ќе ве трпам? Видите како Христос реагира човечки. До кога ќе ве трпам?
доведете ми го тука. Како да му се смачило од толку ситуации до тогаш, толку пациенти, толку исцелувања, па морали се уште мене да ме чекате, за да се исцели некој. До кого се упатени овие зборови? Што мислите? Тој ги упатува на народот, роден неверен, општо. Повторно, тој е израелскиот народ, избраниот народ. Меѓутоа, конкретно, индиректно се однесуваат на неговите ученици. Со други зборови, сега требаше или јас да се симнем од планинат, мене да ме чекате за да го исцелам. Па до сега не научивте што треба да правите? Ја така ги доживам овие зборови. Дали треба да биде Христос физички присутен денес, тука, за да се случуваат овие чуда? Што кажал самиот Христос во врска со тоа? Какви чуда ќе прават неговите ученици после неговото заминување? Се сеќавате ли? Отвориме накратко во Јован 14:12. Евангелие според Јован, 14 глава, 12 стих. Интересно е, бидејќи овој стих многу се вклопува со Христовите зборови овдека во Матеј 17 глава. Вистина ви велам, кој верува во мене, делата што ги вршам и јас, и тој ќе ги врши. И се ова само по себе е доволно восхитувачки, но тука не застанува. И поголеми од нив ќе врши, зашто јас си одам кај својот Отец. Значи, Христовото отсуство не само што нема да биде хендикеп за да продолжат да се вршат неговите дела на земјата, туку токму за време на неговото физичко отсуство може да се вршат и поголеми дела. Зошто? Затоа што Светиот Дух е секаде присутен. И во исто време може да случуваат еден куп чуда на разни места по планетава Земја, но секаде каде што има верни негови ученици. Кој верува во мене? Колку ова денес изгледа многу прост услов. Кој верува во мене, ќе ги прави овие дела. Веруваме во Исуса Христа? Ги правиме овие дела? Зошто не ги правиме? Што значи не онака протестантски шалабајзерски. Што значи во библиски, во тогашниот, да речеме, еврејски контекст? Што значи од Христова перспектива да веруваш во Него? Што значи да се има вера во Христа? Се враќаме во Матеј 17 глава. Значи, прво пред да го исцели овој син на овој безимен татко, Исус го упатува овој укор. О роде, прво што кажува е безверен, неверен. Овој род е неверен, вели Христос. За кого зборува? Зборува за Божиот народ. Не може поопшто да кажем, да зборува за некој друг, поширок. Зборува за еврејскиот народ, а конкретно зборува за своите ученици. Да го прочитаме сега и самото исцеление и потоа, оно што е најбитно. И му нареди Исус на демонот и тој излезе од момчето и тоа оздраве во тој час. Тогаш учениците пристапија кон Исус насамо и му рекоа. Што му рекоа? Зошто ние не можевме да го истераме?
Видите, овие 9 Христови ученика, очигледно и Јуда бил меѓу нив, искрено се интересирале да знаат, тие искрено се потрудиле. Што мисле, пред тоа не исцелувале овие ученици, пред тоа не исцелувале луѓе во Христово име? Исцелувале, кога Христос ги праќал. Дури и 70 ученици кога пратил, Лука го споменува и тој настан, бидејќи е интересен за незнабожците. А камоли 12 кога ги пратил, во негово име не само што исцелувале, току и демони изгонувале. И дури, се сеќаваме, велат како се радувале, што дури и демоните се покоруваат кога ќе го споменеме Твоето име. Но сега биле искрено заинтересирани зашто сега таа формула не функционира. Го повикувале и сега Христовото име, но не можеле да го истераат. Многу интересна ситуација. Сега, ако само од Библијата читаме зошто според Христа не можеле да го истераат, повторно нема да сватиме многу, односно затоа што имаме таков шалабезерски, протестантски концепт за тоа што значи вера. Значи, ние обично велиме да веруваш во Исуса, или ако праша некој, веруваш во Бога, или веруваш во Бог, и што значи тоа? И тој што прашува, и тој што одговара, за двајцата значи, веруваш дека постои Бог. За нас верата е нешто филозофско, интелектуално. Да, верувам во Христа, верувам дека е Божи син. Тоа е лесно се каже во Скопје. Во Техеран да се каже, дали би го кажале во Техеран? Како македонец може и таму, иако малку поопасно, но како муслиман, поранешен тоа да го кажете, иста е верата на тој што таму ќе го каже тоа, муслиман, поранешен, и некој македонец во Скопје или некој американец во Вашингтон што ќе го каже тоа. Иста е верата на тие? Се разбира, не е. Што значи да се верува во Христа? Повторно ќе речеме, да се верува не е исто што и да се исповеда вера. Верата не е исто што и вероисповед. Тука протестантите прават голема утка. А и не само тие, повеќето луѓе прават тука промашување. Повеќето луѓе мислат дека верата е вероисповед. Затоа, например, во Србија постои министерство што се нарекува Министерство за вери. Министарство, да, Министарство вера, така како вика. Колку вери постојат според Светото писмо? Постои само една вера. А постојат многу вероисповеди, точно. Постојат многу религии, точно. Постојат многу филозофии, но постои само една вера. Што е вера, браќа и сестри? Тоа е она битното што треба да го научиме. Зошто не можеме да го истераме? А Исус им рече, заради вашето безверие, заради вашето неверие. Зашто вистина ви велам, ако имате вера колку синапово зрно, ќе речете на оваа планина, премести се од овде таму, и таа ќе се премести, и ништо нема да биде за вас неможно. И потоа следи еден стих, кој што во многу модерни библии го нема, или го ставаат во заграда. Овој пак род се истерува само со молитва и пост. Кој род? Демонскиот род. Паднатите ангели. Па зашто учениците сега немале вера? Тие што предходно
гонеле демони во Христово име, што сега станале марксисти, атеисти, комунисти. Како ние ја разбираме верата? Исус им кажува затоа што немавте вера, затоа што заради вашето неверие, заради вашето безверие не можевте да го истерате. Како треба да разбереме од овие Христови зборови што значи да се има вера во Него? Да прочитаме малку што кажува тука Копрчот на вековите на оваа тема. Тоа е во новиот македонски превод, 327 страница. Елена Вајд вели вака. Деветмината се уште размислувале за горчливиот факт на својот неуспех. Детето, момчето веќе било исцелено, тоа се разбира само по себе веќе било големо чудо за воскитување, но деветмината не биле задоволни, јасно, и да бевме ние во нивна кожа, јасно, исто така ќе се чувствувавме. Се уште размислувале за горчливиот факт на својот неуспех. Кога Исус повторно останал сам со нив, тие го прашале, зошто ние не можевме да го изгониме? Исус им одговорил, заради вашето неверие. И сега следат истите зборови. Вистина ви велам, ако имате вера колку едно синапово зрно, и ако и кажете на оваа гора, премести се одовде таму, таа ќе се премести. И ништо нема да ви биде невозможно. Овој род пак се истерува само со молитва и пост. Да видиме сега што кажува Елена Вајд. Нивното неверие, кое ги спречувало да поседуваат послични чувства со Христовите и немарноста со која гледале на светото дело што им било доверено, биле причина за нивниот неуспех во судирот со силите на темнината. Че тука не се кажува дека биле немарни во врска со светото дело што им било доверено. Дали го разбираме ова? Значи, на некој начин ја загубиле светоста на евангелското дело. Испаднало како попска работа. Ке направам некои церемонии, ке одржам некои богослуженија, ке соберам пари. И тоа е едно занимање, како што некој продава компери, како што некој вози автобус и така натаму. Може би учениците не го сметале тоа така, но ни се кажува дека станале немарни во однос на светото дело што им било доверено. Христовите зборови, кои укажувале на неговата смрт, предизвикале тага и што? И сомнеш. Еве на што се мисли сега под неверување. Значи, кога се враќале тие 6 дни пред преобразувањето од север, од Кесарија Филипова, во нивните срца имало тага, бидејќи Христос веќе ги најавил своите страдање, но имало и сомнеш. Во нивните срца се вгнездил сомнеш. И што можел да биде сомнежот? Дали овој вистинскиот Месија? Што зборува, ако што зборува сега за смрт, ќе биде предаден, ќе биде распнат. Значи, верата секојаш Христос ја поврзува со вера во Неговото Слово. Значи, верата не е протестантски, ќе му кажам една водно да се пресели во Косово и тоа ќе се случи. Не. Туку, ако Господ ми каже, кажи му на водно така, и јас треба да верувам на Божијето Слово. Затоа верата не е, Господе, дај ми $1,000,000, дај ми кола, дај ми ова, она. Туку, дали јас верувам на она што Господ веќе ми го кажал? Дали јас ја прифаќам
таа светлина што веќе ми е откриена. Затоа Господ ги споменува планиниве тука. Не сака да каже вие ќе станете магионичари, туку ако имате вера, значи ако верувате во Божјото Слово. Учениците не поверувале во Христовата најава за крстот, за своите страдања. Во нивните срца се вгнездил сомнеш. Може би нема да имаме време, но само да споменам дека кога читаме во Библијата потоа што се случува, меѓу нив се појави тоа, брат Раде што го спомена, кој од нив е најголем. Значи, тоа покажува дека нивите срца не биле променети, штом подоцна ќе почнат од горделивост да се надпреваруваат кој од нив е најголем. Можеме да речеме, во текот на целиот период на Христовата служба, на Христовата мисија на земјата, неговите ученици не биле обратени луѓе. Дури подоцна се случува таа промена во нивните срца. Тоа ново раѓање, тоа крштевање со Светиот Дух од 50-ница натаму. Значи, можете и чуда да правите и да не бидете новородени луѓе. Затоа и мнозина и прават чуда и ќе прават во Христово име, но потоа со ужас ќе прашуваат: Господе, зашто сме изгубени? Па зарем во Твое име нели проповедавме? Во Твое име чуда правевме? И така натаму, и така натаму. Да продолжам понатаму што вели на Вајд. Изборот на тројца ученици кои ќе го придружуваат Исуса на планината предизвикал љубомора кај деветмината. И сега на која карта игра ѓаволот? Вие мене ќе ми истерате? Што се случило? Се закавате во Дела на апостолите, сакав и тоа да го споменам, ке немаме време да го читаме. Кога апостол Павле изгонувал демони, имало и некои си синови на еден евреин Скева по име, кои што и тие пробале да изгонат демон од некој обседнат, и вели, во името на оној Господ, кого Павле го проповеда, така му се обратиле. Значи, не биле сигурни ни во самите тие не биле сигурни во својата вера, ама ќе се фатиме за Свети Павле. Многу е лесно да се фаќаме за светци, браќи и сестри. И затоа народот верува во светци повеќе од Господа. Да, јас сум си грешен, точно, јас сум неверен, јас сум слаб, ама Свети Герасим е тука. Имало мажи, имало луѓе кои што му служеле на Бога во минатото. Ке се повикам на нив, ке ми помогнат. За жал, овие луѓе изедува ќотек, дебел ќотек од обседнатиот, од демонот. Зашто Павле не изел таков ќотек? Павле се разбрал јадал други ќотеци, но не таков кој што е резултат на неговото неверство. Наместо да ја зајакнат својата вера со молитва и размислување за Христовите зборови, тие размислувале за своите разочарувања и за личните несогласувања. Во таква состојбена темнина тие стапиле во борба со сатаната. Сакале да го истераат духот во услови кога нивите срца не биле чисти. Имало сомнеш, тага, разочараност, што сега нашиот учител ќе гине во Ерусалим. Такво нешто не очекувавме, па тоа е разочарување, па тоа е катастрофа. Љубомора, што сега ги зел овие горе, а мене не ме зеде со нив. И сега љубомората уште повеќе го засилила сомнежот, направила една преграда, еден анимозитет, веројатно кон Христа, и многу повеќе размислувале за своите лични несогласувања. Шо ми направи Зоран, шо ми направи овој, шо ми направи оној. И за мнозина верници животот е таков.
И множени не доаѓаат во црква заради тоа. Нели сме исти како апостолите, браќа и сестри? Или за жал бетер? Дали ние во ваква состојба можеме да се соочиме со силите на темнината? Со оние сили, а денеска се спремаат такви сили. Слушаме чипови сега, во Хрватска забраниле да посадиш кромит во твојата бавча. Полиција ќе ти дојде ако посадиш нешто твое кај тебе. Обрачот се стега, изгледа светот му дошол крајот и може би Христовото доаѓање е многу поблиско од колку што ние мислиме. Некои зборат за 30-та, 31-та, 2000 годишнина од крстот, ќе испадне тоа нешто многу далеку. Ако овие настани Господ не ги одложи, односно не ги спречи и почнат да се случуваат како што сега ги слушаме и се најавуваат, последниот состанок на билдерберзите најавува работи од оние кои што успеваат да уловат некоја информација од таму, што не би сакал да ги споменувам, да не се исплаши некој тука, да не исплаши. Господа чува, што се не очекува во најблиска иднина. Дали сме спремни да стапиме во борба со непријателот? Тоа е прашањето што Господ го поставува за нас и тоа е пораката што сака да ја научиме од ова чудо. Само да довршам со незините зборови. За да имаат успех во таквиот судир, учениците морале да бидат со поинаков дух. Нивната вера мора да биде зајакната со сесерна молитва и со понижување на срцето. Мора да бидат лишени од своето јас и да бидат исполнети со дух и со Божја сила, срдечното, истрајно обраќање на Бога со вера, вера која доведува до потполна зависност од Бога и до безрезервна посветеност на Неговото дело. Единствено може да им обезбеди на луѓето помош од Светиот Дух во борбата против началствата и властите, против светските управители на темнината и против поднебесните духови на злобата. Ако имате вера колку едно синапово зрно, вели Исус, ке кажете на оваа планина, премести се одовде таму и таа ќе се премести. Иако синаповото семе е толку мало, тоа ја содржи истата таинствена животворна сила со чија помош расте и највисокото дрво. Кога синаповото зрно ќе се стави во земја, неговиот малечок Николец ги користи сите состојки што Бог ги одредил за негова исхрана и тој брзо почнува да расте. Ако имате таква вера, ќе се фатите цврсто за Божјата реч и за сите помошни средства што тој ги одредил, значи постот и молитвата. Така вашата вера ќе заекне и ќе ви донесе на помош сила од небото. Препреките кои се ги натрупал на вашиот пат, иако може да изгледаат несовладливи како вечните ридови, ќе исчезнат пред барањата на верата и ништо нема да ви биде невозможно. Не би сакал да додам своји зборови, да не го расипам впечатокот на ово што го прочитав. Но јасно е, чисто срце, ослободено од сите сомнежи, од се што е нечисто и длабока врска со Бога, со Христа, ќе направи сите ридови, сите тешкоти, сите дзидови да паднат, да се срамнат со земја на нашиот пат пред нашите нозе. Ова е реалност, браќа и сестри, ова не е митологија. Ова е реалност која што некои од нас сме ја доживувале во минатото, знаеме од искуство дека е тоа така. Како што знаеме и од искуство дека некојаш сме биле и паднати, и немокни, и разочарани, едноставно заради тоа што сме биле грешни, со тврди и закоравени срца, како и учениците. Еднаш биле силни во верата, некогаш биле слаби и немокни, закоравени и
не можеле. Некогаш исцелувале, некогаш не можеле да исцелат. Нека Господ ни даде таква вера како што тој самиот бара, како што тој самиот има. И со таква вера, единствено со таква вера, ќе можеме да победиме. Единствено со таква вера, ни ција, ни НАТО пактот не ни можат ништо. Како што на 144 илјади нема да им можат ништо. Нека му е фала и слава на Господа. Амин.